Во богатата пазарна понуда во Штип денеска вниманието и реакцијата од граѓаните е насочено кон популарната пченка, односно класијата. Тие денеска се продаваа по цена која на најголемиот дел не им се допаѓаше. Класијата се скапи, значи три, четири за 100 динара, значи таму килото испаѓа 200 динари и повеќе. Значи класијата скапи се. Од друга страна, ваквата цена продавачите ја објаснија на следниов начин. Три за 100 не би требало да биде, кога е 30 парче. Може да го намалат, може да даде три за 80. Цените на останатите артикли овој пазарен ден беа по мерка и на купувачите и на продавачите. Во однос на вие два-три петка исти се цените. Средени. Сеа, кој си зима поубави плати, добар е. Кој зима помал, па гледа си поевтино. Кој има пари е евтино, кој нема пари е скапо. Како и секој пат. Има и за посиромаси, полоша роба, а и за побогати поубава роба. Средно. Што значи тоа средно, да речеме домати, пипирка и како? Се убаво. Не е скап сад моментално. Што не е скап? Па ништо, се има поевтино е. Денеска навистина се пристапни цените за сите граѓани. Меѓутоа, се може да се промени, но многу бргу и тоа најмногу во цената на доматите. И колку се очекува да биде? Па ја мислам дека испод 70 нема да падне. А што е причината? Причината е сега, јас секогаш го тоа кажувам. Сега веќе струмичани немат патлиџани, нашите додека да излезат патлиџани, ќе имаме еден вакуум. Оваа најава уште од сега предизвика реакции. За нашите пензии е во скап живот. Што е скапо? Па се. Заедничкиот коментар за скапо и евтино е следниов. Се разбира, доколку успеете да разберете за што станува збор. Кој работи, и значи тоа не знае, а кој јаде, онака знае. Оти зашо скап бил пазар, јок ова.